Господи Исусе Христе, Ти си рекол: „Оставете ги децата да доаѓаат при мене и не бранете им.“ Затоа јас, слабо и немоќно дете, доаѓам кај Тебе. Ти се поклонувам смирено и Ти се молам од сѐ срце, за да ме земеш под Твоја закрила. Господи, Ти си благ и милостив. Кога си бил на земјата, си им помагал на луѓето, си ги лекувал од нивните болести и слабости. Си ги просветувал нивните души, за да ја познаат вистината и да прават секакво добро. И откако си се вознел на небото, не си ги оставил луѓето без Твојата помош. Но секогаш си им испраќал благодат за лекување на нивните телесни и душевни немоќи, кога се обрнувале кон Тебе со чисто срце и искрена молитва. И оваа моја молитва е искрена и чиста. Многу Ти се молам, Боже мој, не ме оставај да грешам, зашто гревовите се болест и тие пречат да станам добар и умен човек. Испрати ми ангел чувар, за да ме претпазува од секакво зло и да ме води кон добро. Учи ме постојано да ги сакам сите луѓе, особено моите родители, браќата, сестрите и роднините. Помагај ми да бидам послушно и разумно дете, да не се противам на добрите совети на моите родители, учители и духовните наставници. Не ми давај, Боже, да ја заборавам молитвата и да не си спомнувам за Тебе, зашто за мене нема поголемо добро од тоа. Секогаш да си спомнувам за Твоето свето име и дека си Ти секогаш со мене и ме поткрепуваш. Ти, Господи Исусе Христе, си страдал и си бил распнат на крст заради нас луѓето, за да не спасиш од гревот и злото. Па како можам да го заборавам ова и сите добрини што ги правиш за нас? Затоа јас, како ерусалимските деца, што те пречекале со песни и славословија, го воспевам Твоето име и Ти се молам непрестајно. Дојди кај мене и кај сите луѓе, да биде Твојата волја, како на небото, така и на земјата. Амин.